Ораовица го зафаќа југоисточниот дел на општина Радовиш. Се наоѓа во подножието на планините изведени Плачковица, а сместено е од левата и десната страна на Ораовичка река. Селото се наоѓа на 360 метри надморска височина и е оддалечено 5 километри од центарот на Радовиш. Од народните преданија, кои се пренесуваат низ генерациите па до денес, за постанокот на името на селото постојат две легенди, кои во многу се разликуваат, но и двете даваат некакви предпоставки за постанокот на селото и за добивање на името Ораовица. Според првата легенда, се предпоставува дека селото го добило името по местноста Орли камен, кое се наоѓа североисточно од селото на оддалеченост од 1 километар. Тука постоел голем висок камен, каде што застанувале и се собирале орлите. Така по местноста Орли камен го добила името Орливици, Орловица и на крајот денешното име Ораовица. Денешното село, според некои остатоци и сознанија, се предпоставува дека постоело уште пред доаѓањето на турците на Балканот, односно пред 15-тиот век. Селото во тоа време било малку населено и тоа со македонско население. Потекнува още од турско, още 13-14 век и порано. Името негово, Нојно, Оравичкото, е најверојатно, не најверојатно, сигурно, по орасите. Например, само ние, како јас, приватен имах 200-300 ораси, тука се унишчи, ама името си това постои Ораовица. Било е оно 80% турско население. Са биле наши две малички мали, што се живеале едните на најдолниот крај, другите на најгорниот крај. Дури и они не се комуницирале едни с други, пошто е било турско население, знаеме сите какво е. А сега, после 55 година, кога се изселија турците, ние кој од дека се населиеме у това село. Од Малешевијата па и од секаде. Каже рече, од цела Македонија не има у това село. Од над 23 села има населени у това село. И така да сега сите живеат добро, са веќе много давна, 55 до 60 година, веќе са, така да речем, и са укрстени. Тај од това село земал, тај од това што потекнат од селата, и така да со живот живеечка имаме заедничка и убаво се живее селото. Село Ораовица зафаќа добра местоположба, што придонело да постане и едно од најголемите села во општина Радовиш. Сега во него живеат околу 2000 жители. Ораовица има извонредна географска положба, бидејќи е поврзана со асфалтен пат до Радовиш. Така просторната сместеност и дава многу пошироко географско контактирање и посредно спојување со асфалтен пат, со селата Подареш, Јаргулица, Покрајчево и Злеово, како и асфалтниот пат преку Радовиш со Струмица и Штип и останатите градови во Републиката. Сето тоа придонесува ова населено место да ги добие и сите потребни услови за реализирање на секојдневните потреби и обврски. Населеното место Ораовица или село Ораовица е едно од поголемите населени места во склопот на општина Радовиш и навистина со самата инфраструктура која што е во селото, со сите тие збиднување и организираност на самата местна заедница и на целокупното население, мислам дека заслужуваат секоја чест и респект овие жители и ова населено место, а и самата инфраструктура која што е изградена во селото, мислам дека ги нуди основните услови и соодветни услови за живот на населението кое што живее во ова населено место, во смисла да имаме тука изградено и добри соодветни современи услови за одвивање на воспитно-образовниот процес, изградено и реконструирано на вистина едно современо училиште за основното образование. Тука би сакал да кажам дека ова е едно од ретките села во општината Радовиш
каде што се негува културата, традицијата и фолклорот. На едно место со организираност на целокупното население имаат навистина една прекрасна фолклорна група, тоа е фолклорниот ансамбл Китка, кој што е репрезент не само на селото Оровица и на жителите, туку и целокупно на општина Радовиш, и ние како град апсолутно особено сме горди на ова културно-уметничко друштво. Однодамна повторно во функција е вратен и спортскиот живот, си регистрира фудбалски клуб кој што со успех се надпреварува во општинската лига и со тенденција и условите во самиот клуб и резултатите во наредниот период да бидат во нагорна линија. Селото Оровица исто така од еден друг аспект, ако го гледаме, исто така интересно за општина Радовиш. Во близина на селото Оровица се наоѓа манастирскиот комплекс Свети Ѓорги, во кој во последните неколку години се случаат доста позитивни работи со целосно реконструкција или изградба на новата манастирска црква, благодарение на соработката која што ја имаше местното население со и црковниот одбор, сородникот за Бакар Бучем и заменик генералниот директор. Под негов ктиторство имаме навистина една велелепена црква, односно манастирска црква, која што полека, но сигурно представува сериозно место на бампата за развој на овој верски туризам во склопот на самиот тој манастирски комплекс, и ние како општина се потрудивме да ги создадеме и тие предуслови за да биде привлично тоа место за одредени посетители. Хортикултурно целосно го преуредивме самиот комплекс со тенденција сега во наредниот период и да го оплемениме со дополнителни содржини и да биде едно од побавите места и за посета, но и за рекреација на сите граѓани на општина Радовиш и секој за добродојдени посетители надвор од нашата општина. Во наредниот период мислам дека со сето ова што самите жители самите се организираат, ние како општина апсолутно сме оврзани и да го надградиме тоа кое што тие го прават, и во наредниот период за брзо време ќе и понудиме, односно ќе се надевам дека ќе биде тоа на задоволство на овие жители, целосна реконструкција на домот на културата кој што е во селото Оровица. Интересна инвестиција, ќе создадеме навистина идеални услови, да не речам, за сите тие целни групи кои што екзистираат на територијата на селото Оровица. Ќе го преуредиме и плоштадот и секако едно од побитните барања на жителите, тоа е изградба на мултифункционално игралиште. Се надам дека сега во текот на ова или најкасно наредната година конечно ќе го заокружиме и тој процес на создавање на одредени минимални услови за убав и нормален живот на овие жители од селото Оровица. Убави куќи, дворови, училиште, водовод, канализација и се што им е потребно на локалните жители. Освен тоа, Ораовица е единственото населено место кое ја негува културата. Тука постои ансамблот Китка, меѓународниот фолклорен фестивал Великденски средби, а за любителите на спортот, повторно во употреба е и фудбалскиот клуб Изведен. Кога се доаѓаме во село Ораовица, кое село се карактеризира со добра местоположба, во ова село е составено околу 610 семејства, во него живеат 610 семејства со околу 2100 жители и едно од најголемите села во Ораовица. Претежно народот се занимава со земјоделство и овчарство. Од земјоделство највеќе се одгледува тутунот, пиперот, пченката, пшеницата и другите земјоделски култури, а од сточарството имаме овци по одреден број и говеда. Населението во село Ораовица е богато и е обезбедено со сите потребни субјекти. Имаме канализација, водовод, обезбедено. Младината во селото е офатена во фолклорниот ансамбл Китка преку фудбалските клубови. Имаме кафе бар кај се дружат младите повеќе за викендот. Кажано воедно дека населението во село Ораовица е задоволно и има доста можности своето слободно време да го троши тука и во селото.
Посетата во Ораовица не однесе и во прекрасно уредениот парк. Мало, но преубаво место за одмор на местното население. Таму ги сретнавме дедо Глигор и Александар, пензионери кои уживаа по ценка и меѓусебно разговараа. Животот на пензионерите во Ораовица е убав, ни раскажаа, но младите како и секаде се иселуваат и спасот го барат надвор од државата. Животот на нас е добар за пензионерите. Многу добар е. Ептен не е ни бил подобар од сега. Ама за младите малку е криза за работа. Млади има ли ги селуват? Има млади, ама со странство идеја повеќе. Нема тука работа, моментално избегаат. Изучат школа и да и нема тука. Добро ни на нас редовно платата дават. Што да речеме, нема што да се поплакаме. На нас не е било поарно од сега. Земеделие. Селото малку скртија. Земеделие, што друго, тутун се е. Сјат, сину, сматат. Друго што ќе работат. Друго освен тутуну селото што се одгледува? Стока кој може да ќе го имат некој. Ние имаме крава две. Доказ за тоа дека животот на пензионерите во Ораовица е интересен е и клубот на пензионери, кој повеќе од една година постои во селото. По иницијатива на постарите жители, тие добија свое сопствено катче за секојдневна разонода. Покрај домашните обврски, тие тука играат шах, карти, домино, па така ги исполнуваат пензионерските денови. Пензионерите отворили во Зорне, со Зорко отворили го, со колегата од Америка, тај Александар, потекна сака од нададе и јас како председател на звењето од Оравица, со председател на и граначалнико Сашко, отворили го. Сега те работиме. Колку што може бе работиме. Колку време постоа веќе тука? Кој година ќе прави? 10 месец, октобри. 6 месец. Па цела јас со шака, карти, имаме домино карти, имаме телевизија, гледаме. Идат. Идат, сега ми работа време малко, но тие што станат, тие са тие. Ние баш не може по-тие по-младите, ама тие после тук са. Па умираме се добро, значи, занимаваме се, поиграме шах, поиграме карти, отвараме го около 2 сата, днеска па до 6 сата вечер. Интересно е, само за работно време неко слабо движение има, значи, како работат сега по поздото, малко нема народ баш толку, ама па доваѓат некој да има. Дружиме се тука. Јас бех 28 години, во иностранство работех и сега сум веќе тука 3 години, али не е лошо, добро е тука. Со споредба на тамо, што дам некој вика поарно таму, ама тука е за мене подобро. Послободно, што сакаш што правиш, таму ти работите и дома, друго ништо. А иначе тука деновите ги многу фино минеме, занимаваме се со се. Не може да речеме без ништо. Ај тука доваѓаме од време на време, подсетуваме ги колегите. Иначе ние се още држиме. Не сме баш толку западнати. Подеме низ поле помалку, прошетуваме се до манастирчето, го излегуваме на викенд. Тоа е се. После 15 години неодржување на надпревари во Општинската лига, во 2013 година со голема поддршка од општината, а во организација на Општинскиот фудбалски сојуз, повторно во Ораовица се возобнови Општинската фудбалска лига. Фудбалскиот клуб изведен брои околу 30 на млади фудбалери, кои редовно имаат активности, секојдневно тренираат на прекрасно уредениот терен кој се наоѓа токму во село Ораовица. По инициатива на група спортски работници, ентузијасти, бивши фудбалери,
по пауза од 15 години беше формиран фудбалскиот клуб ФК изведен од село Оравица, воедно и беше возобновена и општинската фудбалска лига при општина Радовиш. Моментално фудбалскиот клуб изведен од село Оравица се надпреварува во општинската фудбалска лига Радовиш. Негде бројот на членови на фудбалери околу 30 на млади кои имат редовни активности со одржување на тренинзи, подготовки и тренинзи и воедно и надпреварување. Целта на ова надпреварување или возобновување на фудбалскиот клуб беше да се отргне младите од современите пороци на денешното живење, од алкохолизмот, од дрогата. Сепак младите да ги изнесеме малку од кафичите, од кафените надвор во спортскиот терен. Или да продолжиме со она што беше во здраво тело, здрав дух. Тоа беше целта на таа иницијатива за обновување на фудбалскиот клуб, изведен од село Равица. На влезот од селото, на левата страна од патот, се наоѓа црквата Свети Атанасий Велики. Осветена е во 1998 година, а градена е 10 години со помош на местното население. Дворот околу црквата е прекрасно уреден, а и внатрешноста на светиот храм нема да ве остави рамнодушни. Во теке и фреско сликањето кое дава посебен изглед во Божјото светилиште. Парохиската црква во село Равица е посветена на Свети Атанасий Велики и за храмова слава го има летен Свети Атанасий на 15 мај. Значи, Свети Атанасий се празнува два пати во годината, еднаш на 31 јануари, еднаш на 15 мај. Луѓето од село Равица си го одбрле летен Свети Атанасий на 15 мај за своја храмова слава и за селска слава. Значи, црквата Свети Атанасий е осветена 1998 година, градена е 10 години. Значи, градена е со исклучително со средства од луѓето и со донации, затоа е градена дури 10 години. Инаку, доста голема е црквата, секоја недела се богослужи, на секој празник се богослужи. Не е многу посетена, мора да бидеме искрени, значи луѓето одат во последно време повеќе на богослужби, арнома и тоа не е доволно. За едно село од скоро 500 домаќинства, не е доволно 5-6 луѓе да има на литургија. Значи, еве и уште еден апел до луѓето дека треба да се оди на богослужби на поголемите празници и во недела. Инаку црквата е на многу убаво место, значи на почетокот на селото има голем убав двор, значи партерното уредување ни е средено со подземни прскалки, се трудиме од ден во ден да биде што поубаво, бидејќи црквата како дом Божи мора да биде убава и од внатре и од надвор. Вашата камера сигурно ќе забележи дека во тек е фреско сликањето, значи повеќе од половината црква е изфреско сликана и се надеваме дека во догледно време ќе ја сликаме целата, бидејќи и тие фрески се со донации од луѓето, а знаеме дека тешко оди сликањето, па се надеваме дека во догледно време ќе биде целата исликана.
А на 2 километри на селото се наоѓа манастирот Свети Великомаченик Ѓорги, во убавиот манастирски комплекс, чии темели потекнуваат од 14 век. Порано имало само минијатурна црква со несоодветна црковна архитектура, но сега комплексот има сосема поинаков и поубав изглед. Изградбата на манастирската црква траеше 1 година, а нејзин ктитор, исто како и на камбанаријата, е заменик генералниот директор на Радовишкиот рудник за бакар Бучим, Николајчо Николов со неговото семејство. Присуството таму на вистина ви дава мир и спокој, зеленило од сите страни, преубава гледка, место за почивка и одмор. А тука се наоѓаат и свети чешми, кои по раскажувањата на жителите се природни и имаат исцелителна моќ. Манастирот Свети Ѓорѓи се наоѓа на 2 километри на селото Оровица, посветен е на Светиот Великомаченик Ѓорѓи. Значи, оваа манастирска црква во која што сега се наоѓаме е осветена 2012 година, а е започната да се гради 2011 година. Значи, се направи за релативно кратко време, бидејќи по Божја промисла, значи, Господ ни даде добар ктитор кој што можеше сето тоа да го направи. Така за 1 година се изгради црквата, се освети и после уште 1 година траеше фреско сликањето. Значи 2013 веќе во ноември месец беа осветени и фреските и таа беше комплетно завршена со се фрески. Манастирската црква Свети Великомаченик Ѓорѓи, реков, се наоѓа на многу убава местоположба. Значи, вие можете да видите дека овде има многу убава околина, значи овде има еден многу чешми кои што Бог ги дал на ова свето место и сето тоа придонесува, а и близината и асфалтираниот пат придонесува ова место да биде многу посетено. Значи, овде се богослужи неколку пати во годината. Нема секоја недела богослужба, видејќи е многу близо до селото, богослужбите се доле во селото, а на поголемите празници богослужиме и има многу луѓе. Овде луѓето повеќе идат и на излет, на празник, на недела, значи е доста посетено, а убавината се доложи, убавината на манастирската црква се доложи на ктиторот Николајчо Николов. Реков, по Божја промисла Господ ни го испрати, тој го направи оваа манастирска црква и не застана тука, исто така ја направи камбанаријата, која што може да ја видите. Сега правиме и нов манастирски конак, исто така како најголем донатор е пак ктиторот Николајчо Николов, тука имаме и помош од општината. Инаку мора да се заблагодариме на луѓето од општината, бидејќи тие придонесоа за партерното редување на пошироката околина. Значи, ние овде постојано во последните години нешто градиме. Вие сето тоа можете да го видите, да го забележите и од ден во ден ова место станува се поубаво и се надевам дека ќе биде се попосетено и попосетено. Значи, овде во манастирскиот комплекс Свети Ѓорѓи има многу природни чешми кои што имаат многу убава и силна вода, чиј што интензитет е ист во текот на целата година. Луѓето со текот на времето сите тие чешми се ги посветиле на некој светител. Значи, една чешма е посветена на Свети Ѓорѓи, другата на Света Петка, трета на Света Недела, има една на Свети Димитрий. И сега мора да апелирам на луѓето, овде идат луѓе од многу места. Има во секое село, речи каже, има луѓе бајачи кои што манипулираат со луѓето, посебно со болните. Значи, тие ги носат овде, полнат од сите чешми по едно шише и со нив прават еден куп смешни работи. Јас сакам да апелирам до луѓето дека сите води во сите тие чешми се исти. Значи, сите тие води имаат исцелителна моќ, а таа исцелителна моќ зависи од верата на луѓето,
значи од верата на тие што ја примаат и што ја употребуваат, а не од самата вода. Значи мора тој апел да стигне до луѓето, бидејќи оние луѓе, бајачите кои што живеат од маката на луѓето, кои што манипулираат со нивните болести, ги терат да прават еден куп работи кои што немаат никаква врска со верата. Значи секој пат исцелителната моќ на водата зависи од верата на луѓето. Селото Ораовица е чувар на традицијата преку македонската игра и песна. Со задоволство можеме да кажеме дека тоа е речиси единственото место каде што се негува културата, традицијата и фолклорот. Многу одамна во селото се одржува меѓународен фолклорен фестивал Великденски средби, кој годинава го прослави своето 10-годишно јубилејно постоење. А тука се и членовите од фолклорниот ансамбл Китка, во кој членуваат околу 140 играорци. Со изворедните настапи во земјава и надвор од неа, тие докажаа дека навистина знаат да ја негуваат традицијата и фолклорот. Пред се сакам да изразам благодарност за телевизија ВИС што возможи моето село со сите случувања да биде презентирано на телевизијата. Вака фестивалот постои веќе 10 пат, беше оваа година на 22 април, се организираше јубилејно по 10 пат, на кои учествуваат многу екипи од Македонија и од меѓународни екипи од Србија, Бугарија, Турција, Грција, Хрватска и Босна и Херцеговина и други земји од Европа. Китка е активна преку целата година. Просечно настапува околу на 7-8 меѓународни фестивали надвор од Македонија и во Македонија околу 10. Со оглед на можностите се надеваме дека е доволно. Имаме настапи во Турција, редовно одиме секоја година, во Србија, Хрватска, Босна и Херцеговина, Бугарија. Се офатени сите го прикажуваме фолклорот, нашето подречје посебно. Негуваме и стилизиран фолклор. Значи, од сите области се офатени во ансамбл Китка, од сите народни игри и ора. Дечињата во Ораовица имаат со што да се гордеат. Во 1998 година изградено е новото училиште Кирил и Методи, а во 2004 пуштен е новиот дел во училиштето и спортската сала. Со тоа, учениците овде ги имаат сите услови за секојдневно и непречено одвивање на наставата. Прекрасни училници со парно греење, нова компјутерска опрема, просторија за физички активности. Освен редовната настава, за учениците се организираат и вонредни активности, секции по македонски јазик, математика, ликовни секции. Општинското основно училиште Кирил и Методи се наоѓа во село Ораовица. Самото училиште ги опфаќа учениците од самото село и е централно основно училиште. Оваа година имаше 134 ученици од прво до 8 одделение. Исто така сакам да напоменам дека во рамките на ова училиште работи забавишна група која ги опфаќа учениците од 3 до 6 години. Оваа училиште датира од 1947 година, кога наставата се изведувала само во старата училишна зграда, во која што имаме 4 училници. Се до 1998 година, кога од страна на владата на Република Македонија
се изгради ново училиште со уште 4 нови простории. Градбата траеше повеќе години, така да во 2004 година беше пуштен новиот дел. До 2004 година наставата се изведуваше двосменски. Во прва смена одеа учениците од 5 до 8 одделение, а во втора смена учениците од 1 до 4 одделение. А во 2004 година ситуацијата е сменета и наставата се изведува едносменски. Исто така во склопот на училиштето имаме и спортска сала. Таа во 2008 година е комплетно реновирана и реконструирана со средства од страна на владата на Република Македонија преку Агенцијата за млади и спорт. Значи ги имаме едни комплетни услови за изведување на часовите по физичко и здравствено образование. Додека претходно бевме изложени на милост и немилост на временските услови, значи ако е убаво времето се држеа часовите по физичко, ако не наставниците ги запослуваат децата со други активности што можат да се изведуваат во училницата, а од 2008 година се изведуваат едни стандардни часови под затворено. Ние сега заминуваме, а вам ви оставаме простор да размислите дали приказната за Ораовица ги разбуди вашите сетила и емоции, а доколку е така, се надеваме дека и вие во најскоро време ќе бидете дел од прекрасните пејсажи и извонредните убавини на Радовишко Ораовица.